Така што постои голема веројатност на наша територија, скриени под превезот на мигранти и бегалци, да се инсталираат терористи и радикални исламисти на исламската држава, кои би представувале сериозна закана за безбедноста на државата. Од она што секојдневно можеме да го видиме, што се случува во Европа, која е изложена на терористички напади, во кои голем дел од тие терористи се влезени на европско тло како мигранти, треба сериозно да размислиме за судбината, безбедноста, интересите на нашата држава и нашите граѓани. Затоа ги повикуваме сите наши сограѓани.